Секоја капка крв собрана денес на символичен начин значи продолжување на животот на младиот Јани Димитриев. Преку хуманоста во секоја собрана крвна единица и во секој спасен пациент живее и споменот за Јани, а во негова чест и спомен во Штипската гимназија, каде некогаш и самиот учеше, денес се собраа голем број крводарители на петата по ред меморијална крводарителска акција. Тој самиот беше крводарител, во неговиот краток живот има подарено четири пати крв. Неговиот темперамент, неговиот дух се гледа и во самата акција. Освен гимназијалци, денес крв даруваа и многу други. Интересот за денешната акција е навистина голем. Не даруваат само учениците од гимназијата Славчо Стојменски, туку доаѓаат и граѓани од Штип, студенти од страна, така да доста сме задоволни. Досега имаме собрано околу 50-ина, до крајот на акцијата очекуваме барем уште толку. Дел од нив беше и студентот од Кочани Стојанче Јованов. Сега ова ми беше четврти пат како дарувам крв. Слушнав за крводарителската акција и дојдов се со цел хуманоста да ја покажеме како луѓе, затоа што не се знае утрешниот ден што може да ни донесе, можеби јас ќе бидам тој што утре ќе треба да прими, нели, крв. И затоа мислам дека треба сепак, ќе речеме, хуманоста на дело да ја покажеме. Јани Димитриев, заедно со уште двајца свои другари, трагично загинаа во тешка сообраќајна несреќа пред 5 години. Оттогаш во негов спомен, семејството и гимназијата на денот на неговиот роденден организираат крводарителска акција.